Во манастирот Свети Ѓорѓија кај Прилеп, кој што се наоѓа над Вештачкото езеро, по 17-ти пат се одржува меѓународната ликовна колонија Марко Цепенков Дрен 2025. Околу 20 уметници од Хрватска, Србија, Црна Гора и Македонија творат на слободна тема во преубавата природа, која и најчесто е нивна најголема импресија. Гостите, од кои што некои се дојдени за прв пат, а пак некои веќе биле тука, велат дека атмосферата и условите во манастирот се одлични и дека колонијата ги исполнува сите нивни потреби. Велат дека ваквите колонии се од големо значење за развојот на уметниците, затоа што тука се споделуваат искуства и секој уметник се надоградува со нови знаења. A kolonija je prije svega gostoprimstvo, gostoljubivost, izmjena energije, druženje, a naravno sve prožeto stvaralaštvom. Bez kreativnosti to druženje ne bi imalo toliko naboja. To se manifestira od jutra do mraka, evo, i dulje. I u šutnji, i u pričanju, i u, naravno, kreativnosti, u izmjeni iskustava. Neki se znate međusobno, neki ste kolege. Mi smo, evo, iz najdalje lokacije došli, 925 kilometara, to je ipak respektabilno. Pa kolonija je jedno mjesto stvaranja, a ja bih rekao i prvenstveno druženja. Mislim da je druženje zapravo najvažnija stvar. Tu smo se sastali ljudi iz Hrvatske, naravno iz Makedonije, kao domaćina ima najviše kolega, svi su jako ljubazni. Ekipa je stvarno sjajna, ima kolegica iz Srbije, da se sjetim je li ima još netko. I iz Crne Gore, tako je, kolega. Uglavnom nam je, evo, predivno, nadam se da ćemo uživati još ovih nekoliko dana. Smještaj je perfektan, radni uvjeti također. Ukratko, dojmovi su super. Što se tiče prilepske kolonije, ovde sam po drugi put i veliko mi je zadovoljstvo što sam, i radost prvenstveno, što sam dobila tu mogućnost da ponovo budem učesnica ove kolonije. Naravno da mi nije bilo lepo prvi put, ne bi došla drugi. Jako volim Makedoniju, dosta kolonija sam prošla kroz Makedoniju. Ova kolonija na ovaj način sada ovde je vrlo specifična. Prošli put sam bila na drugom mestu, u Centru za kulturu. Ovo je pravi pogodak što se nas umetnika tiče. Prelep pejzaž koji nas okružuje, prelepi ljudi, dobri ljudi, fini umetnici, onako jedna jako prijateljska, lepa atmosfera. И уметниците од Македонија се восхитени од тоа што може да го доживеат и почувствуваат тука. И тие, како и нивните колеги од странство, велат дека треба да се има што е можно повеќе вакви колонии, на кои што уметниците пред се ќе се дружат, а низ таа дружба, потоа во иднина се отвораат патишта за соработка, не само помеѓу нив самите, туку и помеѓу разни културни установи од различни држави. На колонијава сум прв пат и моите впечатоци се доста големи и убави. Пред се имаме као доста убава организација. Снабдени сме со материјали, со бои, добра храна, добра дружба. Има прекрасни луѓе. И самото место, самата локација ни дава голема инспирација за да можеме да твориме. Значи, колонијава ја сфаќам како конекција на луѓе и, на пример, секој уметник треба да доживее вакво нешто, посебно младите, нели, за да можат да ја презентираат својата уметност, да се прикажат пред другите. Секогаш и како уметник сум се залагал за соработка меѓу уметниците и мислам дека ликовните колонии се одлично место за создавање контакти, за уметничка дружба, за споделување идеи, а исто така и за соработка во иднина меѓу самите уметници, па и меѓу самите центри за култура и разните културни институции. Од голема важност се како ликовните колонии и сите уметнички соработки што ги создаваат уметниците бидејќи во соработката е и силата на културата. Домаќини годинава беа од Управниот одбор на манастирот Свети Ѓорѓија кај Прилеп, чии што членови исто така зедоа учество во колонијата. Годинава, еве, уметнициве со колонијава Дрен при Марко Цепенков од Прилеп, успеавме како одбор да ги удостоиме годинава колонијата овде Свети Ѓорѓија се држи. Ние како одбор, јас и како уметник, еве, чест ми е што присуствуваат овде и ширум ги отворивме вратите. Меѓународната ликовна колонија Марко Цепенков Дрен 2025 ќе трае сѐ до 5 септември.